Петмина од вкупно 33 обвинети во најголемиот предмет за собраниските населства не побарале амнистија, освен Игор Дурловски, Игор Јук и Јане Ченто. Амнистија не бара и екс-директорот на БЈБ Митко Чавков. Овој закон е наменски направен за една категорија на обвинети и ја постигна својата политичка цел. Ние во таков циркус нема да учествуваме, а секако најбитно затоа што сметаме дека нема действија кои што би можеле да се подведат под кривичното дело. Не поднесовме амнестија, а со сите консеквенции тоа што го носи, и во ниједен момент немавме било каква дилема во врска со тоа. Судска разврска ќе чека и обвинетиот собраниски службеник Душко Лазаров. Внесување на барање за амнестија всушност на некој начин значи и признание на вина. Е сега, оној кој што чувствува дека е виновен може да се поднесе барање. Душко тоа не го чувствуваше, ние го подржавме како одбрана и одиме понатаму. Останатите пак очекуваат да бидат амнестирани. Организаторите на насилството, како што јас го сватив законот, и понатаму не би сакал да ја коментирам обвинителката. Она сама се изборува за себе и за тоа како она размислува, тоа е нејзина работа. Судот ќе одлучи. Помеѓу вкупно 64 барања за амнестија кои пристигнале во судот, и она на адвокатот Еленко Миланов, откако тој предходно најави дека ќе го стори тоа, бидејќи во законот стои дека секој граѓанин може да побара амнестија за настаните од 27 април. Но судот се уште не ја надмина дилемата кој ќе одлучува за поднесените барања. Дали кривичен совет или судичкиот совет кој го води предметот, начело со судејката Добрила Кацарска, која смета дека ако обврската и се довери неизе, ќе биде во ситуација да прејудицира судска пресуда. Во меѓувреме судењето продолжи и покрај тоа што на денишното ручиште дел од обвинетите што очекуваат амнистија бараа да се одложи, додека судот не одлучи, на што се спротиставија оние што не побарале амнистија.